Danas ovo je video zapis kako Makedonijum leto 2010. Сега сме 2010. Ништо не е исто после 5 години, особено не Пакистан. По Каракорум уште потешко се патува, но овој пат некако полесно се стигнува. Може би затоа што ние сега го знаеме патот, а на крајот на патот не чекаат наши луѓе. Кралското семејство од земјата Хунза. Кралот Мир Газанфар Аликан и кралицата Рани Атика. Во нивната резиденција во градот Балтит. После таа успешна посета нивна, следеше покана од кралството на хунзите, од Хималаите, за да можеме пак да едноставно возвратиме на таа љубов и афинитет што се створи и да продолжиме понатаму да ги гајме сите оние убавини што треба да не следат во еднина. Крајот на светот, како што и некогаш го нарекувале македонците, кога одела следејќи го Александар, како што го видела тие, така го најдовме и ние. Истина променат, во тоа е богатството и убавината, а во тоа ми се чини нашиот благослов да бидеме таму и во вакви околности во кои што Пакистан живее во овие месеци. Да, ние имавме среќа што тогашните кози и патеки на патеката на свилата сега се малку проширени, па можевме да идеме со джипови и со коли. Да. Иначе Каракорум е фантастичен. Треба да се доживее. И кога лично ќе го доживеете тоа, тогаш ќе го имате чувството дека сте на крајот на светот. Целта е јасна. Целта е уште појасна и целта е веројатно и нова програма, да им го пренесеме чувството, да им го пренесеме нашето мислење и мислењето на нашите браки и сестри од Хунзе, од Хималаите, како почеток на препознавање на самите себе си и на секаде во светот. Препознавачкиот процес е процес на обединување. Хунза и Хималаите се само еден дел од сите македонци што живеат насекаде во светот, а ги има многу и ги има насекаде. И кои што чекаат да бидат откриени, да бидат вдахновени со она што значи Македонон и да бидат вплотени во нашата заедничка братска историска улога. Не е лесно во тие услови да се живе взаемно со природните закони. Веројатно тоа може да го направи само македонец и никој друг. Да ги совладаш тие предели, тие тешки услови на живот, значи да се